Колкава е според вас политичката моќ на Вреди без Таравари, но сега како партија? Без Таравари се подразбира дека ќе се намали силата на Вреди, а дополнително влијае и тоа дека тие не можат да се однесуваат со јавноста, односно со нивните приврзаници, да им објаснуваат дека ова е нормалното функционирање на државата. Бидејќи членовите, дел од членовите, пошто не значи дека тие сите се ангели што се во Вреди, односно во Влен. Тие мислат дека требаше да функционира како ДУИ, да ги има сите институции, и преска сакав да се надоврзам со Благојче, кога кажува дека Министерство за здравство има 1 милијарда блиску евра, но и тие, знаеш како го рачунуваат, дека ако едниот е министер, другите членови на тоа семејство мислат дека тој буџет е семеен буџет, ме разбираш, пошто институциите ги претвори на семеен буџет 22 години. Тие мислат дека дури и да им дозволиш, јас мислам дека во катастар ќе идат, ќе ги запишат како сопственост, семеен сопственост. Така што овие не можат да им објаснат на своите приврзаници, членови на партијата, дека ова е нормално функционирана држава, дека треба да управуваат без да ја крадат државата.